А сега време за нашите следни гости. Добро утро за Девид и Дарко. Добро ни дојдовте. Ке зборуваме, ке го најавите графити фестот во Куманово. Јас сакам само нешто да ве потпашам, затоа што графитите се уметност, дефинитивно. Мене лично ми се најинтересно никој што можеби не се само по себе уметност, но имаат многу хумор во себе. Имаше порано долги години во Скопје еден кој што за жал веќе не постои, беше на МОП и велеше веднаш се враќам и во подпис стоеше Годо. Тој така ми беше вистински хит. Сите графити имаат по некоја своја интересна порака, да. Некоја поуметничка, некоја подуховита. И како што каже Искра, уметници со завршена ликовна академија. Ништо не е случај. И плюс Кумановци, што значи ќе биде и духовито, така? Озбилни уметници. Да, едниот гостин сака да ни зборува на кумановски дијалект. Јас многу сакам да го слушам. Така се согласивме, нели? Добро утро и добре ни дојдовте од мене исто така и благодарност што ни допатувавте од Куманово. Не сега дека е далеку, меѓутоа сепак треба. По обиколница е побрзо. Побрзо, меѓутоа треба време за тоа и порано да се стане. Како и да е, убаво што сте тука за да најавиме убав настан. Да. Графити фест во Куманово, тоа ќе се случува на 18 и на 19 мај. Од кога да почнам? Ајде по кумановски. Па да, прва година, значи 6-та година поред, кога се дешава графити фест, али прва година с 2 дана, значи уклучени. С 2 само? С 2 дана, да, прва година. Ете, подготовки су при крај, чекамо само да видиме време дали ќе не послужи. Дај Боже, се надевам. А како што можев да погледнам, мислам дека ќе има сонце тие денови. Цело време некако смо тако неизвестност, али ипак на крај скочи. Ме интересираше и мене подеталната временска прогноза за мај месец. Мислам дека овие денови беа токму со сонце, со некоја мала облачност и се ќе се одвива како што сте замислиле. Но ме интересира, графитите се навистина, како што кажа Искра, една голема уметност. За тоа навистина е потребно исто и многу вложување, многу труд, но пред се и љубов кон истото. Ние кога ќе споменеме графити, кога ќе ги видиме, тоа нас не изгледа убаво, меѓутоа за да се почне и за да се заврши еден графит, колку време е потребно? Па, зависи од од секое дело е различно. Да, секако, меѓутоа е тешко, не е едноставно. И секако зависи до форматот, колку е големо тоа што го правиме. Колку ти треба спреви, боја. Да, колку е комплексно, например, ако е со повеќе бои, повеќе време може да трае. Али од прилика за неколку часа ги правиме. Кога сте професионалци во она што си го работите, не сигурно дека не одзема многу време. Јас сакам малку вака и за вас да ве запознаат гледачите, затоа што кога споменуваме графити, ние кажавме дека тоа има поврзано е со уметноста, меѓутоа вие сте навистина уметници со оглед на тоа дека со завршена ликовна академија. Зошто се одлучивме во животот токму за ликовна академија? Математиката не одеше? Слабо, математика. Не ни одеше. Каде што нема бројки само да одиме. Да. Се шегувам, талентот сигурно дека Па најверојатно тој пресудило да се бавиме еве со овој моментално се што се бавиме и одлучивме да идеме на тој картон или на тој варијант, тоа што не е познато, сега да не запишу нешто што не ме интересира, џабе ги ќе трошам пари. Како ви кажа наставничката по ликовно, не се секирајте што не знаете математика, одете си на ликовна академија. Среќа па има нешто кое што може да се пронајде. Така, да. Да, и црташе уште од мали нозе или како? Љубовта кон цртањето? Ја може и не сум баш од да кажем од малечок цртање, него некако стекна време пред средњу, тој негде и ептен, так баш ми се оној прво преко графити сам почнае као мислам дека и свак овдека и надвор што веќе почнем после се бави со мурали, не знам, со некој друг вид на уметност. Мислам дека некако графити су база, темелј на некога што после се бави со уметноста. Да, со таквиства. Барем ја што знам луѓе у Скопје, у Куманово и кои што имаат ликовна академија, прво нешто што започнале со графитите. А доста има и што пример само се бави со традиционална уметност од средњу уметничку, па после идев на факултет со графико, сликарство, вајарство и се тоа продолжив, а немав пристап до графити, не се правиле. Кој праве значи во ликовната академија го имаме? Ја имам дипломирано графико, а магистрирано сликарство. Браво. Јас имам дипломирано сликарство. Сликарство. Сега во слободно време малку ќе ви искористам затоа што имаме време за да ве запознаат гледачите. Во слободно време како уметници имате сигурно своји изложби досега во Куманово, верувам дека и низ Македонија. Што е она што најмногу го цртаме? Кој стил?
Па Добро мене лично нели фигурација како нели начин на изразување ми најмногу ми прилега, така да представувам на пример човечки лица, тела. Може да ме нацрташ. Да, може. Добро, убаво. Да, ја па некако ни е сличен начин на гледање на работа, значи фигурација с некои хиперреалистични, реалистични ствари. Исто може да се види и кој мене, да кажемо, портрети луѓе од движење, еве да кажемо, не знам, мотор, некој авто, нешто такви, некои сцене што ги видиш с тоа што визуелно го гледаш, што сакаш да го пренесуваме на платно. представиш, да. Така, знаеш, јас сега се подзамислив, мислам дека досега никој ме нема така насликан. Ке се договориме. Да, имаме можност за такво нешто. И ке го посетам Куманово, еве. Апсолутно има што да се види. Причина, да. Меѓутоа и за фестивалот секако зашто да не задолживаме, затоа што е тоа навистина нешто што воодушевува графитите, поготово кога ќе ги погледнеме. Јас ви покажав ете што си имам некој во своето семејство што многу ги обожава графитите. Па мислевме дека во моментот дека луѓето од населбата каде што се црташе графитот ќе се налутат, меѓутоа напротив беше спротивно. Сите се симнаа долу и му аплаудираа, да. И се воодушевија од тоа што храбро се поготово каде помал да кажу дечко човек што мисли овој храбро се да искочиш такво нешто да направиш. Така е. Често и ние не идуваме на такви ситуации, пример, кога ќе правиме нешто и се мислите дали сега ќе ве осудат или ќе ве пофалат. Да, и најчесто знае да се случи, пример, да бидат луѓето нели скептични, нели несигурни што прават сега овие ќе шкртаат тука и после кога ќе видат и поинтересно не е лошо. Како излегува тоа сето убаво насликано. Еве дај, кога сме веќе можеме токму на овој разговор, еве ги. Значи може да погледнеме како сето тоа изгледа и како вие ги реализирате, да кажам, ги сликате овие графити, како да се изразам, не знам, тоа по ликовна академија, вие најдобро знаете. Цртање, да, сликање е друго нешто. Колку ова прекрасно изгледа. Ова е навистина една уметност, како ликовно на блок со цртежи, меѓутоа ова е на цец. На доста поголем може така некоја споредба да направиме, нели? Еве. Ова каде се случува? Овој беше лани на 5-ти графити фест на Лесковачка улица, познато меѓу Кумановци. И ова е еден потпоран за огромен што беше доста руиниран и пуштен на милост и немилост. И тука решивте да го заживеете на ваков начин. Да, кад не заврши, например, 4-ти фестивал, кад не заврши овој, одма се пуштам у акција, да кажу, да тражимо други локации. И овој го избрасме и требаше ни едно, што знам, неколку дана да се спреми, да се изчисти, да се изчисти. Локацијата пред се. Да. А интересни сте вака кога ве гледам сега во овој агол, како сето тоа. Дури имате и некоја вид на забава додека ги правите. Да, апсолутно, па гледаме некако да убациме, да не е само цртање, да дојде и да биде тишина и ништо да не се случува. Има музика, диџееви, има нешто. Ова се исто уметници? Да, сви су, значи, викамо дечки што су моментално активни, ми су моментално, што су активни, нели, и што су добри у тој што го правив. И некој има исто завршена ликовна академија, некој нема. Некој си има талент, така? Да, апсолутно. Разбуди го талентот во себе, не мора да завршиме ликовна академија за да бидеме уметници. Некој па заврши па не е активен ништо само. Точно така, да. И имам таков пример еден во... И малце ни се љутив, зашто не викнете? Како да ве викнем? Добро, ајде сега да се вратиме на фестивалот. Сето ова што го видовме навистина е возбудливо и сигурно дека вакво нешто слично ќе се случува, затоа што вака сега 18 и 19 мај велиме по прв пат 2 дена ќе се одржува овој фестивал. Ајде за подготовките, подготвени сме, што се ќе се случува, кој се ќе учествува, затоа сме и дојдени утрово, меѓутоа малку сакав пред разговорите да се запознаеме малку повеќе. Ајде, било кој. Па, подготовките оваа година, нели, се при крај, пошто се ближи фестивалот, нели, секој ден е се поблиску, така да подготовките се веќе готово, веќе се спремно, нели. Некои детали само. На кој простор да кажеме, каде тоа ќе се одржува? Прв ден ќе на булевар Октомвриска револуција или Панче Пешев местна заедница, позната тоа ви дозволуваат од... Да, тој со гараже меѓу блокна зграде. Ви дозволуваат, значи имате дозвола од општината, од не? Од местната заедница. Местна заедница од станари што су. Да.
и пошто некако полуко Барате да се договориш, согласност. така да, барамо, тражимо согласност и се отпочне се нели со свикување на састанак, на кажи ги се што ќе се прави, Дали кој ќе се сакате прави. да ве ја разобавиме на Да. силбата на еден специфичен начин? Да, баш како проваѓа време знаев на кој сме што правимо, така да имав со друго око не гледав. Порано пример, малце потешко е било кој што ќе прави овие, како ќе прави, како ќе изгледа тој. Но кога виделе некаде како се тоа изгледа, затоа и се согласиле. Постепено почнуваат Не се чкртаници, тоа е уметност, Да, така? да. Знаеме ли што ќе цртаме или тоа оставате на визијата во моментот кој што како ќе се сети? Па или? ми смо фестивал, што ги давамо простор и шансу на уметници, на цртачи, кога ги викнемо, да си прави тоа што сакав, односно по тоа што су познати. Така, како што кажа. Да, у регион, у странство, куде и да цртав. Така да, слободно е ставено на нима, мада сваку годину направи се некоја целина, дали с позадину, дали с боја. Ми гледамо сваку годину да су некако исти нијанси, сви да ги користив, да не бега еден друг. И така се направи една целина. Значи, споив се, баш ке можда некои се знае од претходно с некого, па заедно цртав еден до друго и направи се некоја целина. Така да, Целина, да. Да. Не ги конкретно давамо тему, него оставено на нима, така да сви су познати по тоа што го прави. Да, имавме можност да погледнеме еве јас кога вашата страна ја разгледував, на вистина има преубави графити, меѓутоа секој графит, како што кажа Искра, повторно ќе се недоврземе, си има своја порака. Така. Така е. Што е она што најмногу вие како млади, морам тоа да го потенцирам, го имате порачано преку графитите и дали некој кога ќе го види тоа ќе си рече браво за ова што сега го гледа. Па, мислам дека ние Порака за како љубов, млади порака за Среќа. среќа, мир. гледаме да користиме ведри теми, значи нели да биде Верувам. да биде тоа нешто интересно кој да го види, да биде не знам да донесе насмевка на лицето на било кого, така Така. Да со- изнудите насмев. Да. Да, Главно со такви теми се Да, не су некои Да не е глупи нешто теме, премногу нешто мрачно. Тмрно, мрачно. Да. Доста му на овој народ. тоа Не е ли? Да. Малку бои на светлината, бои на убавината, како што можевме да погледнеме и токму такви бои ги избирате, така, весели, да. шарени. Вибрантни. Меѓутоа истото го забележав и кај градинките за Да, дечињата, да. има бубамари цртано, има многу ликови од детски цртани. Да, па тој деца кои ќе го ги насмее, одушевуваат. тој ќе И ги привлекува дечињата. Да, апсолутно, Така, да. Сликав се, сакав да тој ќе ги нима привлече, не можеме ми нешто да ставljamo што нас не одговара, каде они нема да го свати. Мислам нима убаво ќе ги има па. Да. Да. Одлично. Ајде сега повторно уште пред самиот крај на разговорот за фестивалот, споменавме дека ќе доаѓаат и ваши колеги, да кажам, од странство. Кога велиме странство, од кои поточно земји и колку ќе бидат Ќе има, на број? значи, 18 смо укупно цртачи, со тој што ајде ми троица што ќе работиме ја Дарко и Трендо. Ми смо домашни да не кажу, имаме Да. двојца дечки од Скопје со кои соработуваме доста и се дружиме. И остало свеќе од Балкан, од Турску, од Германија, браво. од тако Хрватска, Словенија, Па тоа е Босна, одлично. скоро све сме опфатиле, Сите да, се одваат да Бугарија. дојдат? Да, апсолутно. И Браво. текна годину како све се организира. Аха. Исто оставате на нивната визија што Да, ќе нацрта? апсолутно, да. И Може некој ќе го нацрта македонското знаме, од кај па знае? можда негде ќе го стави нешто, да. Да, за Германија, кога ги спомена германците, со оглед на тоа, еве, барем и Хрватска исто така, да, забележувам секаде во Германија, каде што има, таму нема многу напуштени места, меѓутоа, ако ништо друго, ќе се види под мостовите, или каде што се железничките постојки, секогаш има графити, Нешто. во било кој град, значи, секогаш и со некоја убава исто така порака. Друга маце култура е различна таму. Ми тоа барем стремимо се да го направиме овдека. Па еве Маце да ги почнува. освестимо луѓе, Да. дека тоа нема везе с нешто што е порано било дека е лошо и дека не знам што. Таму е галерија некако цела, на отворено, да идеш да се шеташ. Така. Да, има Да, одредени можеш. зидови, пример, каде што се наменети баш, например, за цртање на графити и можеш. Си ги например, бирате. Има и тура, организира се тура, Да. значи носите со Се сточак, со развива туризам. тортинет, со било што.
на еден начин развива си туризам и се. Да, споменавме, значи, од многу земји, Да. секоја чест за трудот, за тоа што најверојатно можеби некој од нив и прв пат ќе дојде во Да, Македонија. има, да. Подготвени сте на кумановски начин да си ги Па, пречекате со апсолутно, сите да, традиции и со така свиничани, да. И со што ќе биде тоа? Па прво се иде у кафана нормално. Предпоставувам дека така ќе биде. Да, и после. Сигурно ќе уживаат. Да, нормално, да. Да. Ви посакувам на вистина успешен фестивал. Уште еднаш веќе ги поканиме сите кои што се заинтересирани на 18 и на 19 мај, фестивал на графити во Куманово. Меѓутоа, како што кажавме, според сето оваа организација која што ќе трае 2 дена, сместувањето за гостите, затоа сега Има све. Значи све смо си ми средили од почеток. Со Кумановци нема шега. Да, нема. Така. Значи во Куманово уште еднаш да ја споменеме и локацијата каде што ќе се Панче пеше во одржува. Октомвриска револуција, позната по граѓани, и втора оставилемо да ги изненадимо луѓе на ден пред 19, значи Така. на 18. Но не би сакала да ги заборавиме муралите. Исто така ги изработувате муралите, Да. Тоа е веќе нешто да кажам величествено, кога ќе го погледнеме на зграда нацртан next level, лик, тоа е. Да, поголем зафат е тоа. Тоа е многу поголем зафат. Колку време па за тоа е потребно? Да, имаме пример правено мурали што ни одземале и по неколку дена, например, по 3-4 дена. Сега се зависи и од тоа, нели, со каква машинерија располагаме, дали например со скеле се служиме. Како успевате го мерите просторот, па потоа си ја имате визијата како што треба да се Пропорционално се да се Пропорционално, опфати да. токму баш целата зграда од почеток до крај. Па да, најчесто гледаме например да го искористиме максимално просторот што ни е даден. Дали тоа ќе биде пример прво сликање на позадината, па потоа ставаме, нели, битните делови. битни делови. Визија е прво Да, у глава. се треба. зависи од Верувам. местото како ќе го доживееме, кога ќе Да, го Да, и прв- пример некои морали, некад се сами почудимо како ги направимо толку брзо, пример за ден-два. Некој ни треба, немам поема. Зависно. Дали е недоступно, дали е некако има нешто што не можеш тачно да одредиш. Мислам дека и ликот на Гоце Делчев во Да, Куманово да, го има да. на училиште или каде Да, е тоа е тоа? средно гимназијата. училиште, да. И тоа беше исто така за воодушевување со оглед на дека навистина е огромно. Да. Благодарам многу и ви посакувам Фала, успешен Благодарам. фестивал, па се гледаме повторно со некоја друга најава. Здравје Боже за она што ќе го правите, а правите навистина нешто убаво и тоа е голема уметност. Ви Фала ви. благодарам за Благодарам. гостувањето. Ви благодарам и јас многу вас, само да ве прашам, со оглед на тоа, кога се прават мурали, нели тоа обично доаѓа по нарачка од општина, па треба посебни дозволи. Кога би можеле сами да се одлучите да направите мурали, да имате дозвола, кого вие би ставиле? Ми претежно правиме тој наш што не, значи многу ретко кога нас не искачав од сусрет за такви ствари и не викав пример општинари да правиме, него сами си правиме тоа што сега негуеме цело време. А кога па не знам некој познато личност може да би ставиле така да. Ама не кажуваме кој. Ама не кажуваме, Ќе да. видиме следното гостување ќе Да. откриеме.